Младите не се соодветно вклучени во политиката и својата шанса за инклузивност ја чекаат предолго, а некогаш ја немаат. На оваа тема денеска студентите од прва година на Правниот факултет при Штипскиот универзитет Гоце Делчев дебатираа, онасловувајќи ја како политичка инклузивност на младите. Сметам дека треба повеќе да се ангажираат во однос на политиката, тоест да се едуцираат на повисоко ниво и да се дигне нивната сама политичка свест. Првично, секој млад човек од некои си 15-16 години па понатаму треба активно да почне да занимава со политика. Пред тоа не мислам да оди по политичките штабови, туку да се едуцира во однос на суштински што значи политиката. Работите генерално можат да се променат, но за тоа е потребно следново. Тие треба да развијат прво критичко размислување и да се вложи во волонтерство, во граѓански иницијативи и младите да бидат вклучени во општествените појави, но сепак символично да не бидат вклучени во политиката. Факултетот не треба да биде место само за полагање на испити, смета деканот на Правниот, професор доктор Билјана Тодорова. Универзитетот не е само простор, односно место за стекнување знаење и полагање испити, туку и место каде што се развива критичката мисла, културата на диалог и демократските вредности. На денешната дебата учествуваа 50 студенти, а можеа да се слушнат интересни тези, ставови и веќе стекнато искуство на студентите од Правниот факултет.